Женскиот фудбалски клуб Кочани, кој во есенскиот дел од првенството на Првата македонска фудбалска лига за жени го освои солидното прво место, во пролетниот дел од првенството ќе атакува на освојување на шампионската титула во лигата и титулата во Купот на Македонија. Есенскиот дел го завршиме онака како што беше посакувано и покрај тоа што имавме некои скромни амбиции, на нас, како, јас како координатор на фудбалскиот клуб ЖФК Кочани, во делот на стручниот дел и членовите на управата, трае, имавме некои потајни илузии, сакаме да бидеме меѓу првите три. Ние моментално сме први на табелата, за еден корак сме до финалето, значи се надеваме да оваа 2014 година биде успешна во Кочани, да на Кочани, градот за кој заслужува, да му донесеме и шампионска титула и Купот на Македонија. Се надевам, тоа ќе ми биде најголема желба во мојата спортска кариера, во мојата персонална кариера. Значи, после толку години, да не забораваме, од плурализмот на Македонија, Деликатес Кочани го имат освоено Купот на Македонија и Агроопрема, кои го имат освоено во кошарката, женска кошарка, беа прваци на Македонија. Сепак, мислам, Кочани заслужува после 8 години од неговото формирање да овие два важни, тоест шампионска титула и Купот, да бидат во Кочани. Во среда, на 15 јануари, на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани ќе бидат објавени засилувањата за пролетниот дел од првенството. Се атакува на шампионската титула во лигата и титулата во Купот на Македонија.